Бидејќи бевме прекинати пред да почнеме, се преместивме пред портата на Купром и ќе отворам сега програмата со дебата од на која ќе присуствуваат професор Гора Мицковски од архитектонскиот факултет, професор Небојша Вилиќ од факултет за драмски уметности и ликовната академија и Тони Никушевски, активист за животна средина. Ја мислам лично дека ова прашање кое се потегнува со оваа иницијатива, добро, не е прва или не е прв пат, меѓутоа е многу важно од аспект на тоа што ние сакаме како луѓе од овој град и од оваа држава, нели, да ја дотераме малку државата и да на некои места и во некои објекти да ја дадеме некоја поинаква смисла од таа која што сега постои. Така што напуштени можности е една идеја, колку што јас барем ја разбрав, која сака да се ангажира околу тоа можностите да не продолжат да бидат напуштени, односно оставени и да се преобратат или во нешто друго, меѓутоа исто така и во нешто што не е ништо, како што е, нели, овој случај, за кој пред малку јас лично слушнав дека 13 години се води стечајна постапка. Тоа значи дека во нашиве времења и во нашиве односи помеѓу политиките и бизнисите, тоа може да трае и до бесконечност, со што овој објект тука во еден резиденцијален дел, да кажам така, прилично згоден, прилично пријатен за живење, представува една жива опасност. Ја не сакам да набројам случаи од светот каде, како ова, нели, поранешно индустријско наследство, индустријска архитектура, нели, се преиначува во тоа се обично, нели, повеќе содржински објекти со или институции, па вдомуваат повеќе различни невладени организации и се. Бидејќи тоа само ќе го покаже, кој ќе покаже свесноста на односот помеѓу, нели, на градот пред се и грижата на градот за своите сограѓани. Тоа што, например, за мене се случи денеска е без разлика што ова не се одржува таму. Е исклучително важно токму заради тоа што не заради тоа што граѓаните се, нели, сака да ја преземат работата во своји раце, туку да покажат дека во некоја смисла да се сврти вниманието кон тоа дека некои луѓе имаат некоја загриженост, нели, за тоа што им се случува и или таму каде што живеат. Бидејќи токму концептот на одговорност кој што мислам дека многу малку е присутен во нашето општество воопшто, треба да се работи да се подига на тоа, нели, тоа ниво и да укаже дека оваа руина тука позади и покрај бизнис интересите кои се сигурно, чии апетити се сигурно огромни, и покрај удоволувањето на политичарите да на овие, нели, енормни бизнис апетити, сепак се даде некоја смисла и во тоа да самите собственици на овие објекти или кој ќе биде тоа се, нели, завршено, по укажувањето на колегата, подобро да не биде завршено, нели, колку се има тука, нели, отрови наталожено, но јас сум, имаме на утопистичка идеја дека може би кај овие луѓе со кои сега се расправавме, да допремногу се расправавме, ќе кажат, па добро, да остапиме еден хангар или едно приземје на дечкиве, па нека прават што сакаат, нека прават културни настани, нека прават изложби, нека едноставно да најдат некое свое сврталиште и од тоа сврталиште да се изродат некои идни, нели, проекти, некои идни бендови, некои идни работи по кои оваа држава ќе се памети по убаво, и по убаво, не само по неубаво.